Скопската населба Ѓорче Петров доби нов модерен булевар во должина од 500 метри. Оваа населба се спојува со булеварот Партизански одреди. Инвестицијата вредна 40 милиони денари. Овозможи оваа населба да има модерен булевар со 6 сообраќајни ленти. Булеварот го краси и средишно зеленило. Изградени се велосипедски патеки од двете страни, како и патека за пешаци. Втората фаза од реконструкцијата. Денеска свечено беше пуштена од градоначалникот Коце Трајановски. Тој рече дека овој булевар ќе придонесе да се намали гужвата во сообраќајот. Реконструкцијата и проширувањето на булеварот Партизански одреди се искористи за изградба на нова атмосферска канализација на потекот од 450 метри, каде се постави канализација со профил од 400 милиметри. Се направи исто така приклучување на фекална канализација на куќите покрај булеварот, кој што досега, иако беа во центарот на Ѓорче Петров, тие немаа фекална канализација и затоа се реши и овој нивни проблем. Со новиот кружен тек и со проширувањето на Партизанска и на изиното спојување со улицата Борис Сарафов, се овозможува непречен проток на сообраќајот, но и реонскиот центар на општината го заокружува својот лик. За проширувањето на булеварот се изврши откуп на неколку куќи, кои што ги попречуваа градежните работи во вредност од 250 000 евра. Ѓорче Петров моментално значи три проекти. Овој проект, проширувањето на Борис Сарафов, и еве сега пред вчера, или завчера, кога го почнавме, гребењето и на улицата Ѓорче Петров, на асфалтниот стој, од споменикот на Ѓорче Петров, па се до седиштето на општината. Така да, граѓаните ќе имат малку проблем, сега пренасочени се дел од нив по Борис Сарафов, а воедно и ќе го научат, зашто полно луѓе кои што доаѓаат од тето вело, сега мене ми е подобро кога доаѓам у Скопје, заради тоа што на првиот семафор кај Дексион, вртам лево, идам рече на Борис Сарафов и многу полесно доаѓам. А пидам по улица Ѓорче Петров, има многу повеќе семафори и многу подолго ми доаѓа. На делницата поставено и ново улично осветлување со 40 столбови, за кои што градот одвои 2 милиони денари. Од надвозникот надоле да се гледа кружниот тек и да се добие и функционалност, и безбедност, и подобро да изгледа. Колку ти чинеш ова, овој дел на Партизанска? Овој дел на Партизанска е 36-37 милиони градежниот дел, и уште 3-4 милиони, 2-3 милиони оној уличното осветување, вкупно е 40 милиони денари. Се гради нова полициска станица овде позади пазарчето. Да, знам, таа при кај треба да е. Таа е готова. Ние и пожарната. Полициски пожар на воедна зграда. Да, ни помогнавте со тоа што... Пет години на тетоа. Да, ни помогнавте со тоа што пожарната ние правите, вие како влада. А ние го правиме сега пристапниот пат заедно со граничарникот на Ѓорче Петров и сакаме да ја срушиме сега таа полициска станица и пожарна, така да македонска војска биде исправена. Реновирани училишта, нови училници, нови игралишта, стадиони, канализациона и водоводна мрежа, нови градинки, тениски терени и нова општинска зграда се само дел од реализираните проекти на општина Ѓорче Петров. Борис Сарафов беше ударате во чело и морате дори куќа можеше да се влета таму и да работи. Откупивме 4-5 куќи, откупивме и го проширивме. Тоа важно така на Ѓорче Петров, кој што се сеќавате заедно со вас кога ги почнавме градежните работи, сега веќе официјално интензивно почна градењето, се чека што да заврши проширувањето на Борис Сарафов, да се пренасочи сообраќајот и сега веќе се гребе улицата Ѓорче Петров, од споменикот Ѓорче Петров до седиштето на општината. Како што информира градоначалникот Митровски, на барање на граѓаните се разговара и за решавање на проблемот со паркинзите околу пазарот.